За сега покојниот Диме Мустеников популарен во Кавадарци како Перо Дршков, иако треба, нема многу записи. Тоа сознание го имаме и ние по нашето трагање за него и неговите заслуги за Кавадарци. А за Мустеников има што да се каже. Тој учествуваше во електрификацијата на Кавадарци. Почетоците на првата радиостаница, Радио Кавадарци 58-та, доведувањето на телевизиски сигнал на ова подрачје 1960 година на Витачево, за првиот црно-бел телевизор, за бројните озвучување на разни манифестации во општината и надвор од неа и така натаму. А меѓу другото си имаше и главно занимање, кое го работеше целиот свој живот, целиот свој работен век, радио и ТВ механичар, во неговата работилница Искра и денеска работи неговиот син Илија. Телевизија Тиквешија успеа да пронајде редок до сега необјавен видеозапис од разговор со Диме Мустеников Перо Дршков, направен од нашиот покоен колега, новинар и дописник од Кавадарци Илија Леов, и реши да го објави без да направи некои поголеми остапки или монтажи со цел да го доловиме ликот, карактерот на нашиот кјунак од оваа документарка, за да може гледачот сам да го запознае прочениот мајстор Перо Дршков. Ова емисија е сеќавање за Диме Мустеников и ја посветуваме на неговите пионерски обиди за Кавадарци историски моменти. Во првиот дел тој зборува за доведувањето на електриката во Кавадарци, како и за неговите почетоци како киноапаратер во Кино Балкан. Мајсторе, мило ќе ни биде, ако се подсетите на оние времиња, кога за прв пат почнате да се занимавате со електриката, тоа во Кавадарци е од поодамна присутно, меѓутоа вие имате своје видување, своје размислување, сте работеле со повеќе мајстори, па би било интересно да го почнеме разговорот токму со вашите почетоци. Иле, ја прв пат у мојот живот работев тинчиджија. Тинчиджија работев у Тефобурца. Кај не го работев како тинчиджија. И после ослободувањето немаше работа вече тинчиджилок, беше замен. И за среќа моја се формира металска подружница. Да. Металци, после ослободувањето металци, тоа беа у тоа време Бора Аджијата, Димо Стенкачот, Манчо Рибарот, имаше еден Боро Прилепцот, тие беа и кога се одржуваа конференциите, маста наредена со ракија, пијалак и конференција се одржава. Меѓу тоа, у тоа време, а за време Бугарско, Димито Крцта и Славчо Темков имаа своје приватно кино. Але после ослободените ним му го зеа, му го национализираа. И тоа така стоеше. И металците се нафанаа да сами го монтират, сами Балкан го преуредат, тоа беше кафене, да го поредат. И граѓаните да му дадат можност да гледат прв пат кино во Кавадарци. Кино во Кавадарци. И ја како тинчиджија, и ја припадна у тие металци, и немаше работа виш тинчиджија, ако тоде, секо пат имаше конференции кај металците. Е, кога се формира кинто, кога виче металците го презадоа кинто да го монтират, ја каа да тиште се, таму се врте, се покре кинто. А среќа у тоа време ми беше мајстор Живко Анев со едната рака. Он беше на агрегатот, прибедејќи у тоа време немаше струја, и он беше на агрегатот. И ја се врте таму по крај него, на мотор треба вода да се донесе, ја че налијам вода, ќе го сменам. И се врте мерак многу голем. Арама многу ме бркаа, ја бе од многу лошо мало. Црквинското мало, многу лошо мало. И према мене се имаше се некој да су некој олуш, а ја бе многу послушен. Да, бе, многу послушен. Подошно си спостави дека не е така. Да, дека не е така. Јас со тоа докажа после. Е, Боро Аджијата го турија како директор да биде и киноапартер. Пребедејќи он у тоа време, он најногу се разбираше. Немаше друг кој да се разбира и он како киноапартер и се... Арноме, од комитетот на РДИА, Боро Шопот се појави курс, два дена курс за раководител на кинта. И Боро Шопот го испратија во Скопје, два дена беше на курс. И кога се врати... Нешто како директор. Да, и го назначија него да биде раководител на кинто. И за скоро време, Боро Аджијата
почна он да му додева. Оти беше директор, го сменија, Боро дојде шо под директор да биде. И он почна да додева, знаеш. Една ден, и мене Боро Шопот, кога се врати од курс, и мене редове, слушай, ти има да се вртиш се околу во апаратурата, да гледаш да се научиш, оти вие ја, кога и даја Боро Аджијата, ќе го бркам от тука. Не може он со некој да се работи. И една ден, тоги се вратеја тотката Мурджев, Димчето, у тоа време четири го викаме. Кој е Димче? Кој е Димче? Димче Јосифов. А, овој денешниот хирург. Доктор, хирургот. Да. Он беше, он тоги се вратеја сите. И имаше еден гранофон на електрика, една глава тешка, а на рака го навиваме и на глава. И да кутна тоа главата, да скрша тоа главата. И Боро Аджијата мене ми црка. Арно Манели го дочу Живко со едната рака, он па пиеше на малку. Мајсторот по напоен. И во вика, слушај Боро, воа дете ти не смееш да ми го бркаш од тука, оте ако се деси да ми го бркаш, јас со клучот по тебе ќе маа. Вика, да, знаеш, на Боро Аджијата. И за скоро време Боро Аджијата си отиде. Една ден со скарале Боро Аджијата го избркал Шопот, му рекол губи се од тука и Аджијата си удуе и сега си вика кој ќе прожитира. Има вика Боро Шопот, слушај Диме, од вечер ти си кино апартер. Можеш ли да го пуштиш? Знам че Боро, јас не му че Боро, знам како не знам. Де да видам колку знаеш, го промота филмот, го пуштам. Од вечер си тикал на апартер. Ама не знам, викам, че Боро, дали ќе уредам. Не. Нема шо, вика, од вечер си ти апартер. Живко вика, јас тука, шо се плаши? Не. И вечерта, до вечер вика, 5-6 пати има да пробуиш, да пушта да запираш. Како и јас пробај вечерта, почна кинто, арнама имаше на таа машинта едно, каишче, каа на шивачка машина, наставано со тел. Некаде се кине, некаде. Со тел, не. И пушти го, ќе поработи едно 15-20 минути, ќе загрее телшто. А реакцијата како беше на гледачите во кинот? На гледачите 10 пати, 15 пати пауза. Дур да почне, се кине филмот. Всушност не се кине филмот, не го кажеш се кине. У ствари не се кинеше филмот, се кинеше каишто, але они мислат филмот. И не идеја на кино, само ради тоа. Много се кине. И добро, после, кај го правевте тоа? Имаш тука едно можна? резерва каишче, едно правам, друго работе. Еден праве, друго работа. Немаше ли можност нешто на потрајна основа да се постави тоа? Тоги виќе да Живко Слабов леваше у кабинта, ама кога почне ја да прожектирам, он тука се до мене беше. Ми да ваша храброст, прибедеше ја от инчиджија, најдне стана апартер. Тоа нешто многу беше чудно у тоа време. И Живко вика, а, ја во авака него, утре ќе го направиме, вика. Ја ќе му турам од точек задни сънца и од точек ланец. Нема никој да се скине. И како ќе правиме, дека ќе го направиме, он вика, јас ќе го најдам. Ќе идеме у Ниготино, а по Ниготино имаше тракторна станица. Имаше еден германец Антон, он на Дребан кривотеше. Да не беше некој од заробениците? Заробеник беше. Од војната остана, да. Заробен беше тие. И работеше трактори у тоа време. Имаше добро познавање од техни. Многу се разбираше. Ами Живко каа мајстор се запознал со него. И вика, че одеме у Ниготино. Ајде, најдоме санца од Бораджијата. Па од Бораджијата зеја. А го помолите Боро? Ма, па од Бораджијата. Боро е голем љубител на кино. Ами на киното, шо ќе прави. И земе најдоме санца, ланец најдоме, од доме у Ниготино со автобусот. И Антон Живко се познава со Антон. Вика, че направи? Нема грешка, вика, че нам. И фана Антон, по шајмите направи. Ја за прв пат тоги дребанк... Вие дребанк немавте во Кавада, чините швајца прат? Ја за прв пат виду дребанк и швајца прат тоги у тракторна станица. Да. Не се знаеш у Кавада, ни за дребанк. И мајсторот го направи, тоа ви задоволно. И Антон го направи, си дојдоме още одма до вечерта го наместиме. Вечерната представа, како помисли? И вечерната представа, која пуштиме, место да се скине 7-10 пати, оно само 3 пати ја пауза направи. И така на луѓето им се создаде... И така, почне една... првата вечер, другата вечер, една навика, и почне народот да зборуе, вика, абе, чекај бре вие. Кој е воа дете, шо? Не, кој е воа дете, вика, воа Димито, вика, од Тинчиджија, вика, он кинто, вика, го работи и сега не се кине. Народот се прогласи дека... А, оно у ствари ке ишче се кинеше, ама они мислят филмовите се кинете. Е, мајсторе, за еден момент, ове прилог ќе го гледат и наредните генерации, да сме здрави и живи и се, да ги подсетиме и идните поколения. Каде беше киното во Кавадац? Балкан, кафе не беше тој, кафеинте го прорентијемо и затна. За постарите ние знаеме дека тоа беше Стар Балкан. Стар Балкан, да, потоа, се. Стар Балкан, па кино, па потоа... се реновира. Па ресторан. Ресторан. Па, на, да, на, да, ресторан. Да. И
да кажем дека во овие години тоа е продавница на метал промет. Да. Продолжите, мајстер. Не. И да дека застанаме. Е, прожектирај то после враќањето од неготино, продолжи нормално со да, нормално почна ланецот да го направиме и почна да... Е, помина неколку време, неколку недели, месеци, друго ни се појави. Па почна да ни гине сликата сега. Зошто сликата ни гине? Оно се беше стара апаратура, сета расшрафена. Тука што работи... Откаде беше таа? Откаде беше таа? Стара, не, Ернеман беше од некој, кој знае, Германти. Од Скопје, филмското моја, да ти бакши за кавадарци. И шо правеш, кажа, шо прожектира и тук ќе се згине сликата, оно со дрва подпрена, ќе падне дрвото. А шо подпиравте таму? Шо? Наме, тоа шпиглата. А шпиглата и подпираме. Абе, немаше тоге ни дребанк, ни шраф да направиш, ни ништо, немаше драв шрафовите рецепани. И подпираме со суровици. И еден држе, еден прожектира. И така тече филмот. И така теше. Сега ни се појавуваше по два-три пати, ќе ни затемне сликата. Сега и тоа го нечеме. И една ден дојде Лупчо Шкартов у кабинта и ни гледа. Макте ми гледа како работам, ја држам, подпирам. Да. Едно, друго, и му вика, Боро бе, не може ли да се најде некоја нова машина? Боро му вика, ќе најде ме, вика, ама пари нема. За пари лесна работа. Ја утре, пари ќе се до колку пари може да се најде? До колку пари, вика, до 300.000 динара може да се купи машина убава за работа. Ја вика, одам у Скопје у филмското и ми викат у филмското, то ти може да се најде машина у Белград. Вие ли бевте? Вие ли бевте? Не, Боро. А, Боро. Боро директор, руководител он. И он утре вика, Боро, подсети ме и че одаме у Гран. Имаше тоги предпријатие, Грана, беше каа сега шо е Ангор Промет. Он беше така, најголем Гран. Некој услужно предпријатие. Е, така, трговско предпријатие и парите таму. И оде у тоа време беше директор Вано Ралев. Од ваташе Вано Ралев, така, Шнајдер, он беше директор. И му вика Лупчо, и јас они со Боро, и јас одам тамо. И му вика Лупчо, слушај, Вано, на таа таа сметка имаш ли пари? Има, Лупчо. Слушај, ќе не даиш на заем 300.000 динара да купме кинопроектор. Лупчо, на заем ќе ја давам, ама инако не можам, на заем. А кој ќе му и врати у тоа време кинто, дека пари ќе му... И... Наредена е јут са Бале Боро, заминува за Белград. Оду у Белград, првен се врача у Скопје, а зима адреста тие некој Славко Коцич у Белград. И оде, а зима адреста од него и оде кај него, право го наоѓа Славко Коцич. И му се кажува он, јас од Македонија, од Кавадарци, сакам кинопроектор. Он вика, ево го, само малко нешто треба да се поправе. Да се поправе и ево го. И Боро му вика, колку пари? Че кошта пари на рака да ти набројам. Вие му вика, 300.000 е оставен, вика, али 280 ќе ти го дадам. И Боро му вика, дадено, само вика, тамо од Македонија ќе донесеш рижа, орис. Орис немаше у тоа време. Орис у Белград, потрага, ќе донесеш. Он, Боро му вика, 10 кила имаш орис и парите на раката запратуват. И за колку време ќе бе, за една недела е готов, ќе дојдеш. И се враќа Боро радосен, кажуе, слушај, на Лупчо му кажуе, најдо апаратура, многу убава. За една недела ќе биде готов. Боро, парите си тука. И за една недела, и ово е Славко, идите, земите ја машината. Тете Боро, одма со него на возот, а товари, експрес, как се вика тоа, у фаргонот, со него, он на станицата слева и машината на станицата. На станицата. А разтовари, стоеше 200.000 дарки, 20.000 дарки, тогашни многу вредеа, у шпараме. Боро рекол, вие шо 300 него зиеме, разлик, то 280 до 300. И ја донеси машината, е сега кој ќе ја монтира. У Скопје има еден Ристо Ивков, се ви каже, голем мајстор беше. Сите кина он ги одржаваше, појачала, од се разбираше он. И го викнаме него, дојде за да никому да го монтира. Да, ами сега се брза, поскоро кинто беше тоги, знаеш како. Е, само кино беше, немаше друго. Да. А, и дојде и Ристо одма, Боров, му јави, он со автобус, мора автобус, со возот, немаше автобус тоги, со возот дојде Ристо и почна да го ме. И мене Боро ми вика настрана, слушај, Диме, че си отвориш отсче, вие голем мајстор, да учиш машината, утре, но му, он што ќе работе, јас ком го рече он тоа, јас. Ама иле, у тоа време, па много беше ускудација за леп. Они само мороска у Скопје да ја. Деја ја, ни земнаделци, татка ми земнаделци, црвенкин, леп, чист.
Още са бале поядок от тя. Старата, че направим непоядок, че отнесам тамо. Ручок, тамо немаш кака, сега ресторанти имаме. То ги от дома, лебот. Ама он... Слушай, вика, че и кажеш на майк, какво викат майк ти? Вика Марийка, вика. Че а поздавиш тътка Марийка, едно погаче да ми месе, да го отнесам на дечинята. Нема и гале, старата, че направи вълкавата вичка. И го монтира и он мене много ме засака той. И му вика на Борошопа, слушай вам, воа дете, и аз сега, като си водам, ние планираме у филмското да направим курс 3 месеци, че биде за киноапартери, припредечи у градищата, ние нямаме кина, имаме машини, че изнайдеме апартери. Ракувачи на... А, апартери нема. Да. И вика, че дайме огласи по комитетите. Той се беше комитетът. Себешно комитет. Че дайме огласи по комитетът. Малко ще се разбира. И малко по-бистри, тия сите, че и пратим на курс. А ви, вика, го имате, боа момче, вика. Обавезно да дойде. Обавезно да дойде. И он курс? Ми го запиша името и през името. Се и там му ме предложил. И иде една ден писмо, вика, на тая и тая дата мора да изпратите един човек за киноапартер. До вас лично или до татко ти? Молим? Писмото до кого дойде? Писмото до киното дойде. Писмото до киното дойде и вика да пратите един киноапартер и се разгласи кой ще го прачат. Мене че ме прачат. А татко ми ни сприпар. От това време вика я да мизируе детто, не го плаче му скопи. Да тръпе за леп. Не, он си има занаят инчиджия, не мора да одегнем. Борошоп от 2-3 пати го предупредил, му рекол, чичко Ило, диме да го пратиме на курс у Скопје. Не, Боро, а не иде обзир. Аз, диме, че го прачам тамо да мизируе, тамо нема леп да яде, купонски систем. Как. И не бива, му рекле до троица, една ден го наоѓа еден од общинарите и му вика, чичко Ило, зошто ти сметаш на воа младинта? Зошто диме не го пушташ на курс? И вие му дал по капата, го ипсал. Ти ли мене че би командуеш, вика? Со моите дете. Со моите дете, ай. Не го пуштам и готово. И го ипцал. И от тука Боро Шопот, Шопара, на Лупчо му я кажу е. Лупчо Шкартов. А Лупчо Шкартов в това време явен обвинител. Явното обвинителство беше сега, шо е тиквеш комерц. А, долу кај Мополот. Судот беше, судот. И да, явен обвинител он. И му вика, слушай, Лупче, да имаме писмо, така да изпратиме на курс еден киноапартер. Епа диме де, ама диме, ама чичко Ило не го пуща. Како не го пуща? Не го пуща. И он паче едно писменце, по куриорот им го праче, че да се јаве. Нещо от... како позив. Како да, позив, че е? Позив. Мора да се јаве. А у това време да табара јавен обвинител, ти че знаеш? За най-лошо се мисля. Че мислиш се. И от тука, много дават на тате това позивот. Утре са бале, у 7 саат да се яве ке явенето обвинител. Нищо друго. Ни вика ке явенето обвинител. И тате цел ноќ не спие. Нещо, он ми го разправа. Тате го разправа, да. Ми го каже. Цел ноќ не спие, да не нещо направил. Имаш направено нещо. Да. И му дошло на ум, изгледа вие ще го обцу на чаршията. Нещо такво, ма викат на явно обвинител. Че видо, или он па по черводжиите у това време работил. Да не нещо, не... Со не си измисля. И утрото са бале, още в 6 саат и там в судот на клубата седе. Да. И ева го, че Тошо Яничиев в това време, заменик явен обвинител там, на Лупчо Шкартов заменик. И ева го Тошо иде и му вика, добро утро, Чило. Добро утро, Тошо. Е, дойде ли? Дойде. И вика, е, почкай мал, сега ще дойде Лупчо. Кога Тошо вика, не ми се развика, не ми... Нещо жарно, дръско не ми се отнеси, се рекова, а не е много, не само се по-ослободил мал. И ева го Лупчо иде, а мене вика трески с 390, во ладна пот, жешка пот че ми дойде, и ева го Лупчо. Добро утро, Чило, добро утро. Каше му беше мантил от едната страна, си го преметна на другата страна и се поздрави. Дойде ли, дойде, айде, мафана за рамента, а те го кажу е, мафана за рамента, айде, ела у канцела, айде. Флеям вика у канцела, седни, Чило. И седам, вика я. На тоа столевите седна. Чичко Ило, знае си зашто викаме? Не знам, Лупче. Страна тоа ги знаме. Абе, та викаме, димето сакаме да го пратиме на курс у Скопје. Нека оде, Лупче. А, да, да. Одма, нека оде, Лупче. Само една Лупче да ти кажем. Моето диме е неписмено. Да, че се снайде, четвърти да. Разред основно школу. Да, снайде, он е неписмено. Он работеше тинчиджия. После друго Лупче да ти кажем. Моето дете... Колко толку јазем на делецо и имам шо да јадам. Тамо че трпе за леп.
Не би регайлчичко Ило. Тук сне по возо, че му прачеме и ни ча наредиме тази работа. Е, добро, нека оде. И това додека сето со, додека се разправа, а со тате дали да ме пуште, поминава три дена от дата, кога треба да идам. Ма закъснава три дена. И я отидо, кога отидо Ило у Скопје, право, одма час от они, на час от идени курсисти. От сите градища по човек има. У комитетот бил учен, го пратиле. Важно да смене трукът, апартерна. И одам я там, кревитот мој стоја, ангажирно кревитот на пишано, стоја кревитот. Ми викат, е, тука ти е домачен, тука ти че спиш, и оди на час. Одам я на часот и гледам, они три дена, а изучили таблица множини. Учили математика, одма математика. И дошли на дробки. А я дробки прв път живо. Децимали не сум. Ами нема учено. Я четвърти раз за основна школа и нема учено. Кой слуша това часот и си викам, а, да, че бегам я, не бива, да, кай я дивзия децимали, вия дробки. Арна, ма еден имаше откочени и он ка мене малко приучен, знаел да прожектира и го пратили поучен. Арна, ма он па тотално не писмен, он па ни буквите не знае, он на алфабета. И двоиста се зборуваме, и он сам тук ми се яе мене, ми шо правиме. А па имаше еден от тетово, осмокласец, явен обвинител тия у Кавадарци, Вельо, беше известно време и у Кавадарци, явен обвинител. И тия не слушай како се расправяме, се договараме да си удоиме. Не бива, ние да я не можем. Не се плаште, јас тука. Я че ви направам таблица множене, ча научите, дропките че инута, јас сум тука. После чашот, јас ова с двоите кружоците држам. Вежба. И останаме. Ака, полека, полека. Почнаа, дойдоа и електротехника да предава. Вече апаратите ви ги... Нема апарати, теория прави. А теория учите прави. Првиот месец теория, инженер Владички, еден беше при инженер у Скопје по електро, он ни продаваше и почнаме помалко. Знаеш, мене по електриката, ко се рече, е радиотехника, дойде ден инженер од радио Скопје да ни предава. И мене ме заинтересира, тоа ме много влече. Арно ме, за мене тия майсторот се кажувал на сите тие. Шум едно дете од Ковадарци, вика, тоа ќе биде, вика, прво. Много се интересира. А, много се интересира и много е спремно, за мене се кажува там. И едно време, вториот месец, се речи да се оде на пракса. И сега не одбират, а кој малко има да биде воѓа група. По петина, по шестина, да биде воѓа група, нещо, таму а партнерите да не му се додева, него да му објаснуе воја е шпигла, воја е објектив, воја да му и кажуе деловите. И за мене одма, мене ми одрдија, и Вељо прв се јавуе. Те Вељо мене таблица множе ме научи. И кога се разбра, за мене се разгласи виче, оти јас сум нај... Тие мајстор почна да иде пракса, почна да ни предава за деловите на апаратурата. И аз си ти знам, шо ќе рече мајсторот, ја си ја знам. Он вика, за тебе не е проблем. И вие, Вељо, јас кај тебе ќе бидам. Добро. И Вељо се приклучил мојата група и одем на пракса. Мајсторот, на сите мајстори у Кента му кажал, тоа ако ќе иде од Кавадарци, слободно оставите го, нека прожектира. Сам ќе нека прожектира, ви бидите слободни од мртвот. Се по три представи даваа они. И одам прв пат у Кино Балкан. Кај беше Кино Балкан? Кино Балкан сега не знам дека... Култура па Кино Балкан острана беше. Да. Е, тука беше. Одам у Кино Балкан и тие мајстрот за мене слушал. Миле го викаа тие. Ти ли си од Кавадарци и јас сум? Добро. Еве, тука ни објаснуе се, а вика на другајат, на чу му објаснуиш ти се. И јас му кажувам, воа со обектив, воа е шпигла, воа е вака, воа е унформер, воа, ваму, се му кажувам на тие. И прогласија. Една ден тие мајстор Миле му се разболуе детто. Мора да се оде до... Не може да прожектира. Сака од директорот да не работи Кинто. Он вика, Кинто ќе работе, ќе го викните Диме Мустаников од Кавадарци. Тоа ја го оставам. Само прожектира вде, знае да прожектира. Оно ќе ме замене. И ме викна, отидо една вечер, ми кажува, он сето воа, но му да ти стане дефект. Ја му вика, мајстор, немај гајле. Оди си, и ја трите представи, супер, и стера сите. И ми рече, кога ќе затвориш, клучот ќе го оставиш, ми каже дека да го оставам, за утро он да си отвори, да ја на курс, на час ќе бидам. А и стера, таа, он да се пофали и на другите киноапартери. Ја шувам, вика, едно дете од курсистите, вика, оно ме заменуе, вика.
од Кино Македонија да кино апартерот од Кавадарци. Да помагаш. Да, кино, не да помагам, да него ти е кино апартерот имал некоја хитна работа. А ти да извртиш. А да прожектираме Кино Македонија. Пребидејќи извртиме ни по сите кина ми ке изодиме неколку пати и јас сите кина и познава вече сите. И за да прожектирам. И да тие домачинот таму кај шо беме, кај шо учеме во Трговската академија, ми вика, Диме Мустаников од 4 саат да се јави у Кино Македонија, го бара таму да прожектира. И јас да викам, добро. И вие сите кога чува другарите, шо во вие прожектира. Како привилеговани да шти. И отидо ја, представите, у 3 саат се јави таму, вие мајстрот ми кажа се како и представите и истера. Е, сега дојде време за да се полага. Испит да полагам. И да се враќаш вече назад у Кавадарци. Да полагаме испит. И сите одеме у Кино Балкан полагаме. И сите викат, само Диме Мустаников може да си оде, не треба. Не треба да биде тука. Он вече е положен. Диме да се јаве, не, да се јаве у 4 саатот. И сега јас си реков, шо е сега, зашто ме бркат мене сега? Сите ќе полагат, мене викат, нек се оде Диме у 4 саат нека дојде. Оно што се договориле, киноапартерот му рекол, ја утре ќе дозволам у моите кабина да се полага. Ама вечерните представи трите да ги истера Диме. Ја да си одам. Отче видам цел ден тука. На комисијата, на тие инженерот Владички, и вие мајсторот, и од радиоскопи еден, радиомеханичар. Е, шо ева? Тоа вика, дете е апартер, вика, немам потреба да полага, ја гарантирам за некој. Дама за мене. А, чим е така, че го ослободам. Има ослободија. И јас се исплаших, се реков, шо е сега ова, мене шо нема пуштат ја да полагам. Шо е сега? Нешто има некој, има клевете нешто. Од 4 саат да се јавиш. И од 4 саат от ја, вие сите исполагале, два тројца и кутна, некои положили со оценки, со двојка, со тројка. И јас се јавувам, комисијата още таму. Дојде ли Диме апартерот, ми вика? Ми вика, дојде ли. Ај сега ти че полагаш, ми вика, веја апартерот. Че полагам, ми вика, шо? Нема, вика, шо да полагаш, вика? Ти евите и филмовите, ќе премоташ, три представи ќе истераш и клучот знаеш кај да го туриш. За утре да отвора? Да. И јас, кога ми рече он така, јас се ослободи, мајсторот ма чука по грбот 300, вика, ти си положен со четворка, вика, гледај представите му да се посрамотиш, оти ниче бидеме унатре, ќе гледаме. Оди му викам, гледате, ја, испрожектира, супер, истера, представите. И си идам дома, се враќаме, заврши курсот и се враќам дома. Тате ми вика, е, бре, шо направи? Ама викам, готово, положи. Ами кама ти е ламе? Ама викам, не ни го додоа, че го пратат до кинта, до обшинте, до комитетите, кои кажа. А, вика, не си положен ти, вика, за тоа нема. И поминаа неколку дена и тоа дипломата, пава диплома напишена, иде до кинто, Боро Шопотар, тоа се назима диплом, не ми ни кажуе ни мене, право кај Лупчо. Лубин, ева, Диме, гледаш како помина. От тука Лупчо, па така, позивче на стариот. Па ујавам тоа ванитот. И оде стариот, сега толку знае шо е вече работа. И му вика, е, Чило, како ви кажа ти за Димито? На, гледај, вика. Гледај, вика, шо добил, вика. Со четворка е помина. Таму стигнал диплома. И тоги стариот, слушај, Лупче, ако не беше ти, ја ќе го собере гревот на детто. Мене ме е чудно мој Диме да изучи за електрик. Диме Мустаников беше и првиот човек задолжен од тогашната власт да го направи озвучувањето во Кавадарци или разгласот за повеќе намени. Тој беше еден од ретките кои придонесе да стартува со работа и Радио Кавадарци, радиостаница која подоцна прерасна во моќен медиум на ова подрачје, но и во Македонија. После почна веќе да се бавам со радиото. Е, разгласни у ноа време, ја веќе почна да разбирам. Што купуеле у комитетите, не ќе можат да го вклучат и црсипа. Ја и собра направи една разгласна станица, а направи и микрофони од слушалки, телефонски слушалки. Искомбинирам, ќе му врзам батерија и со тоа. Направи два звучника и тури сегашно банката дек шо е. И баш тоги е Аджилазово дучен, вика, на среќа. И направи два звучника и на бандерта горе. Детинчиджија. Јас ги направи звучниците, инки од плек, и немаше друго така, од плек. За заштита од дош. Инки за од дош. И тури направи. И... Ано микрофон немаме, преку тија микрофонот. Кога? Крчка? Да, кога? Ами, шо е микрофонот тоа?
понешто ја воеме така е. Е, една ден, со еден мој другар, беме заедно војници, шофер го возе Лазо Карамфилов од Миркапије. Дошница за градешто. И он дојде кај мен у кабинта и јас се мотам тоа, микрофон и врзувам шички. И ми вика, е, вика, Диме, кај нас, вика, шо дојде некна, вика, у Дошница. Не знаат да го монтират, вика, да го... А радио ли дојде, шо дојде? Разгласно. А разгласно. Појачало, со микрофон и звучници. А треба тоа да функционира? Не знае да го монтират он тамо. Слушай, вика, ја ќе му кажам на директорот, дали ќе дојдеш ти у Демирка Пија да го монтираш на Дошница? Ќе се земе со джипо ќе те вратим. Ќе те вратим. Ама викам, зошто да не дојдам? Ќе го видам јас, ќе го монтирам. И утрото ја го сабалам со джипо право дома. Ме зима и оти доми. Кога го отвори еден куфер, тоа куфер од два звучника, микрофон унатре, таа една глава Филипс. Таа беше едина од таа. И појачало Филипс, појачало. И ја фана, вот, разбирам ја одма. Отури звучниците, му и закачи таму у тоа мензата. И му пушти радио, има, радиото му го приклучи преку појачалото. И свирна. И ја го видо тие микрофонот. Леко го видо тие микрофонот, срце ме пријаде. Како да се добиете, е како да се дојде? И се враќам и право на Лупчош карта, мигам. Слушам, мигам, Лубин, ја шо научи на едно место микрофон, а Лупчо само захтева кога конференција да се одржа со озвучење. Да се пренесе. У Скопје водат озвучуват. Кај нас појачалото го имам, а микрофон немаме. Звучници имам, микрофон не. И му викам вака и вака, Лазо Карафилов. Лазо Карафилов. Ја викаш одма ќе му се јавам од комитетот. И право оде од комитетот и му се јавува, му вика Лазо, мајсторот Евдеја, Димито киноапартерот ми јави дека ти имал некој микрофон. А донедла ќе имаме пленум конференција, микрофонот да го даиш да се послужиме. А, ќе се послужите, вика, ако земите ви не од ќе го вратите. Не, вика, ја ќе напишам тебе ревес и со ревес ќе го врат. Не, ревес ќе напишеш, вика, и по ревес да го врати. Да се раздужиш. А, да се раздужиш. И от тука Лупчо одма фача, пише ревес, одма, од обшините ден джип, има партија од дома, од Дошница, и го земе тие микрофонот. И првата конференција која беше у киното, у старото, у Балкан. Да. И јас нареди звучници, го наместим тија микрофонот. На Филипс, која го кучи ми тоа микрофонот. Треште салата. И почна конференцијата и Минчев, дали ќе рече, прв път вика и у Квадраци да се јаве озвучење преко звучните. А, тоа е пеше, прво. И таа конференција се одржа и Лазо Карамфилов утрото и го пратил шофрот. Микрофонот да, си, да, си го вземат, да се врати белешката и да се врати микрофон. Ви не могу да а јас му реков на Лупчо, слушай се, ако дојдат тоа микрофонот, како ти давање микрофонот? Ќе речеш Лупчо го зе. Кој ќе дое Лазо или кој да дојде шофр, ќе речеш Лупчо го зе. А микрофонот ти ќе го суредиш. И ја го скрив у кабинта микрофонот и иде шофрот ми вика микрофонот ме правија по микрофонот. Му викам Лупчо карта го зе, му викам. Таму оди, ја не знам. Дон ќе го вика, а тие шофр, му викам Доне. Оди таму. Лупчо го зе, ојте кај Лупчо. Кој ќе рече кај Лупчо да иде да го сака микрофонот. И вие си одуваме, вика Лупчо го зел у Лупчо Шкартов. И остана тие микрофон. Е, шо направиме после со тие звучници? Се формира Трнчи и Купривка. А хумористична, хумористична емиска, емисија. Емисија. А, сега тоа е интересно. Е, у тоа време беа глумци Ило Карто, Лазо Грзанов Ролич, Тано Грков, и уше некои друзи. Бранко Иванов да не читаше вести. Е, Бранко Иванов ка спикер беше. А, е, Бранко најавуеше многу работи он. Што треба се Бранко најавуеше. Чи има конференција или што ќе има. Ева. Е таа Трнчето и Купривката. Една ден Цано ми вика. Кога имитувавте таа? Кога таа беше во живо? Тогаш немаше магнетофон. Да, немаше ништо, ми само микрофонот и појачалото едно беше и два звучи на среќаше. Е тоа се прогласи секоја среда од 4 саатот. Едно 2-3 сата. Народот е дома пазарен ден, народот не работат дечајните, да, поплатни сите, и да, подинките сите на седната. А они за тоа време, Ролич, Цано и Карто, се што се десило, се си припишуват на, текст, на тефтерче. И пред да почне у 3 сата, и че дојдат, и секој изнапишал по нешто. Е првата емисија која даваме, која почнаа они да глумат, ма јако се оклешти, од да соберам, не може да соберам да... Они зборуват, глумат и мен ми е смешно. А Цано вика, нема вака да биде. Другата емисија вика, ќе направиме без озвучувањето, тука,
да се изнасмееш, ако треба еднаш, още еднаш, да не се смееш. Да не се смеям. И така, и емисия имаше, песни, пея имаше, музика, Мито Шопот, Драйто Каров, Сити Свирея и така за тоа. Ова е само дел од приказната за Чичко Диме. Легендата на Кавадарци кога ќе се проговори за разглас, радио, ТВ приемник. Човек кој со својот неуморен дух и ентузијазам остана запишен во колективното паметење на неговата генерација и на многу други помлади сведоци меѓу кои и авторот на оваа емисија. Се надеваме дека дадовме мал, но значаен придонес во запознавањето на помладите со дел од минатото на Кавадарци. Ако немаше луѓе како Перо Дршков, може би ќе беше поинаку, кој знае. Затоа добро е да ги паметиме таквите мали, но големи луѓе.